Младите сметаат дека ВМРО-ДПМНЕ е изолирана партија во која влада е популизам и задоволување на апетитите на мала група луѓе. Оваа накратко е главната причина зошто и претставувачот на Унија на млади сили е последниот во низата високи функционери на опозицијската партија кој поднесе оставка. Лука Кржаловски нова функција беше само 7 месеци, но според неговото објаснување, повеќе не се гледа себе си како дел од раководството кое ја носи ВМРО-ДПМНЕ во комплетна изолација. Гледаме дека има континуирано влошување на односите со клучните меѓународни фактори, кои сакале ние да признаеме или не, имаат огромно влијание врз политичкиот живот во нашата држава и во поширокиот балкански регион. Ова е очигледно од се појаснато дистанцирање на нашата партија од најмоќното политичко семејство на континентот, ЕПП. А друг пример е фактот дека клучни носители на одлуки од американската администрација целосно одбиваат да дискутираат со моменталното раководство. Ова оставка доаѓа непосредно по оние на целиот врв на Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ. До вчерашната председателка Рангеловска кажа дека најтежок момент во незината кариера било тоа кога станале од своите места во моментот на гласање за уставните измени и на тој начин жигосувајќи ги своите колеги и сопартици. Јас искрено ви кажам, јас се срамам од таа моја постапка. Искрено се мислам дека и многу мои колеги се срамат. Јас верувате таа седница ја заменав со плачење. Бидејќи со тие колеги, ние заедно јадевме, пиевме, се дружевме и дојдовме во ситуација да се делиме на предавници и патриоти. Која донесе вистинската одлука во моментот, не се знае. А дека се продлабочува расколот, или како што вели раководството на ВМРО-ДПМНЕ прочистувањето, говори тоа што Мијалков се уште не се откажал од намерата да му поднесе кривична пријава на Александар Николовски. Го чекам председателот на партијата да даде одговор. Според неофицијални извори од партијата, членството и дел од раководството на ВМРО-ДПМНЕ полека го креваат гласот против начинот на кој што во овој момент се води неголемата опозицијска партија.